Ескалира кавгата во владината коалиција. Помалите партнери на ВМРО-ДПМНЕ во власта, знам и вреди, од различни позиции по одредени прашања, како тоа по кој процент од пописот треба да се пресметува правичната застапеност во јавната администрација, преминаа во директни меѓусебни обвинувања за тоа кој каква политика води и действува, и тоа на лидерско ниво. Министерот за здравство Арбен Таравари, еден од лидерите на вреди, денеска меѓу редови му порача на лидерот на знам и градоначалник на Куманово Максим Димитриевски да внимава што зборува, од идната година го чекаат локални избори. Господинот Димитриевски, гледам дека сака да поентира за да добива политичка подршка. Ја го подсетувам дека пред 3 години беше избран како градоначалник со огромен број албански гласови. Идната година се локалните избори, најверојатно повторно ќе му требаат. Нивото на кое што комуницира господинот Димитриевски воопшто не ми се допаѓа и не би сакал да дискутирам повеќе за тоа. Предупредувањето од Таравари уследи од како Димитриевски ден порано му порача на вреди да престане да го имитира Дуј и да направи корекција самото на себе. Граѓаните веќе не се оптеретени кој како знаме ке вее или кој е поголем заложник за исполнување на некои си наводни национални платформи и стратегии, туку едноставно граѓаните сакаат да живеат во средена држава во која што корупцијата ќе се намали, ќе се изгради систем и ќе се направи функционална држава, функционален систем. Кавгата меѓу владините партнери, знам и вреди, отиде и чекор понатаму, односно, дали тие се коалициски партнери или не се. Знаме партнер со ВМРО-ДПМНЕ во оваа власт и во ниту еден момент ние немаме како политичка партија разговарано за било каква коалиција или подршка заедна на централно ниво, но сепак тие се партнер на нашиот партнер, го почитуваме тоа. Од вреди преку соопштение му возвратија на лидерот на знам, нека како политички субјект не мора да се согласуваат за сите прашања, но оти мора да се почитуваат со оглед дека се дел од заедничка влада која има утврдено и усогласено програмски приоритети. Парламентарното мнозинство се состои од две коалиции и едно движење како што е знам. Тезата дека тие се партнери само на ВМРО-ДПМНЕ е наивен популизам со краток здив. Во секој медиумски настап логично е знам јасно да се декларира како владин партнер, без да дозволи комплексот од Дуи во времето на владењето со СДСМ да му ја замаглува политичката диоптрија и да ги усложнува односите во владата за ситни политички поени. При тоа таму го подсетува Димитриевски дека вреди на изборите освоило 107.000 албански гласови и оти тоа не може етнички да се обезличува, само за движењето знам, удобно да се чувствува во владата.